здравството во Македонија тоне од ден во ден. Го допревме дното, со лоши услови за работа, напади на медицински персонал и измалтретирани пациенти. Што се случуваше деновива? Нападнат медицински персонал на клиниката за токсикологија. Нападната медицинска сестра на Карел. Напад на медицинско лице на детската клиника, а предходно скандал со претепаната медицинска сестра во детската болница Козла. Тој се ова покажува дека воопшто не му е грижа за медицинскиот персонал. Министерот смета дека да се плати обезбедување за здравствените установи е премногу скапо. Односно, безбедноста на докторите, сестрите, пациентите е премногу скапа. Но не смета дека е премногу скапо кога планира 35 милиони евра годишно за биохемиски реагенси и за тоа кој ќе го добие тендерот, ниту пак смета дека е скапо да се плати 1,5 милион евра за лубриканти.